Добар ден. Вести на регионалната телевизија од 2 во 14 часот. Расте бројот на жртвите од невремето кое што го зафати Скопскиот регион. Пронајдени се телата на уште 6 исчезнати лица, соопшти од Министерството за внатрешни работи. Лицата се идентификувани, но се уште не се соопштува нивниот идентитет. Очекуваме повеќе детали во текот на денот. Инаку денеска, понеделник 8 август 2016 година, е ден на жалост во Република Македонија. Одлуката донесе владата на вчерашната вонредна седница. А денеска, Советот на Општина Охрид ќе одржи вонредна седница по повод поплавите во Македонија. На седницата градските избраници треба да одлучат која сума ќе ја издвои Општина Охрид за помош на поплавените подрачја во Република Македонија. Во Општина Охрид секој момент треба да започне вонредната седница. Колешката Адриана Митевска ќе ја следи седницата и во моментов ја вклучуваме во живо во вестите на регионалната одва во 14 часот. Адриана, дали се слушаме повели? Да, Тања, се слушаме, се вклучуваме во живо од Обштинската зграда, само што не почнала во редната седница на Охридските советници, кои што ја свикаа се со цел да се договорат околу бројот на донации и секаков вкупниот износ кој што ќе се донира на настраданото население во Скопје од поплавите кои што го снајдоа предходните два дена. Седницата ќе започне за некоја минутка, тука се сите советници, пристигне градоначалникот Никола Бакрачевски, па ние ќе бидеме тука, ќе ги следиме случувањата во живо, ќе се вклучиме во пренос од седницата, па нашите гледачи ќе ги добијат сите дополнителни информации околу тоа што ќе се договорат советниците и колкава ќе биде сумата која што Општина Охрид ќе им ја овозможи на поплавеното население во Скопје. Студио? Но што еднаш ќе кажам, колку што добро те разбрав, сите советници се веќе присутни, нели нема некое откажување дека некој не е во можност да присуствува на оваа вонредна седница. Бројот на советниците е во целост, така? Да. Да. Да, сите советници се веќе тука, нема отсутство на никој, сите се тука заедно да се вклучат во ова акција која што има навистина хумана димензија со цел да им се помогне на настраданите од Скопје, како што и веќе кажав. Ние сега ќе се вклучиме внатре затоа што веќе сите се спремни и само што ќе започне оваа вонредна седница. Така. Адриана, значи очекуваме слика и од внатрешноста на Советот на Општина Охрид. Ќе се вклучиме за некоја минутка на седницата, нели очекуваме само да започне. Ние во меѓувреме само да кажеме дека на отворениот телефонски број 143400 сите хумани граѓани со најавување преку сите мобилни оператори можат да донираат по 100 денари за помош на жителите во подрачјата погодени од невремето. Да одиме со овој прилог, а потоа очекуваме вклучување во на вонредната седница во Советот на Општина Охрид. Средства може да се донираат и на жиро сметката на Фондот за солидарност во Комерцијална банка. Додека во магазините на Црвениот крст во момент поток од 8 часот до 18 часот, може да се предава помош во храна, вода, пелени, средства за хигиена и дезинфекција. Вчера и Сојузот на стопански комори ги повика компаниите да се вклучат во обезбедувањето помош за настраданите. Поддршка пристигнува и од повеќето општини, како и од државите од соседството. На социјалните мрежи од синоќа ресторанот Скопје нудат топли оброци за жителите од погодените подрачја, а приватни хотели сместување. Во завчерашното невреме најпогодени беа Сингелич, Стајковци, Црешово и Арачиново. Животот го загубија 21 лице, голем број се повредени, а неколку се водат за исчезнати. Причината е огромна материјална штета. Дворовите и домовите на семејствата во најкритичните подрачја се полни со вода, немаат струја, храна и вода, поради што надлежните институции во соработка со војската и полицијата се постојано на терен за санирање на состојбата. Од поројните дождови прекината и делот на Скопската обиколница пред клучката Стајковци и Црешово. Наместо по асфалт на делот патот се вози по наноси земја. Прекинот ќе трае до целосно расчистување. По страшните поплави кои што се случија во текот на вчерашниот ден, компанијата Тинекс денеска организираше донаторска акција за помош на жителите од настраданите подрачја во Скопје.
со цел барем малку да им се олесни беспомошната состојба. Тинекс донира пакети со 24.000 литри вода. Донацијата започна да се доставува во основното училиште 25. мај во селото Сингелича. Оттаму водата ќе биде пренесена во кризниот штаб во селото Стајковци, откаде што ќе биде адекватно распределена на сите жители од околните подрачја на кои што им е неопходна во овие тешки моменти. Компанијата Тинекс, која што секогаш е филантропски насочена и понатаму, станува будно да ги следи ситуациите во поплавените општини и секогаш да подаде рака онаму каде што е најпотребно. Од режија веќе ми јавуваат дека имаме линковска врска со општина Охрид, каде што во овој момент започна и вонредната седница и каде што градските избраници ќе расправаат за помошта која што општина Охрид ќе додели за поплавените подрачја во Република Македонија, поточно во Скопскиот регион. Се вклучуваме во општина Охрид и ја проследуваме седницата во целост. Меѓутоа, во овие моменти на една исклучителна трагедија која што се случија, сметам дека и во координацијата што беше направена, сите имаме заеднички став дека ваква седница требаше да се одржи. Така да, ги образлагам причините зошто баравме како советничка група да се одржи оваа седница, мислам дека нема потреба. Едноставно само ќе посакам да ваква трагедија воопшто никогаш не се случи повеќе, да она што се случи тука и да застане, и што е можно повеќе да му помогнеме на тие луѓе кои што им се случи ваквата несреќа. И како советничка група и представник на советничката група, сакам да искажам благодарност за една кратка, меѓутоа исклучително коректна координација која што имавме и заедничките ставови кои што ги изградивме, кои што ќе бидат составен дел на ова одлука која што ќе треба да се донесе денес. Се разбира дека во овој случај, уште еднаш ќе речам, не ме терајте и ве молам да не образложувам никаква хитност по однос на оваа точка на дневен ред, заради тоа што сепак е еден несреќен момент кој што се случи. И благодарам. Преминеме по носење на предлог одлуката, јас направив пропуст со предходно образложување кое што веќе го слушавме, а без расправа ќе одлучуваме со гласање за оправданост од свикувањето на воредна седница, така да ве повикувам сите, значи пред да преминеме на усвојување на дневен ред и на работа по седницата, да се изјасниме за оправданост од свикување на воредна седница, кој е за тоа дека е оправдано денешното свикување на воредна седница. Благодарам сите присутни сме за, а 22 сме присутни. И ви благодарам на сите исто така за масовното присуство на денешната седница. Значи, денешната седница е свикана со една точка на дневен ред, а тоа е предлог одлука за проведување мерки и активности за помош до загрозени посетители и институции по години од поплавите, настана на ден 6.8.2016 во регионот на Скопје, Тетово и околината. Кој е за дневниот ред? Ја ве молам поведете согласање. Благодарам 20.20. Констатирам дека дневниот ред едногласно го усвоивме. Јас ќе прочитам предлог одлуката за чиј текст повторно ќе кажам. Имавме координација и заеднички го договоривме. Значи, тоа е предлог одлука за спроведување мерки и активности за помош на загрозените семејства и институции погодени од поплавите и настана на ден 6.8.2016 година во регионот на Скопје, Тетово и околина. Член 1. Советот на Општина Охрид го усвојува заклучокот на Комисијата за финанси и буџет за одобрување на првична финансиска помош во износ од 300.000 денари за помош на семејствата на страдани во времето кое ги затопи Скопскиот и Тетовскиот регион на ден 6.8.2016 година. Член 2. Советот на Општина Охрид го овластува градоначалникот на Општина Охрид да ги стави на располагање сите расположени човечки, материјални и технички ресурси на Општина Охрид и јавните предпријатија основани од Општина Охрид на настраданите општини, јавни предпријатија и државни институции кои директно се справуваат со последиците од невремето. Член 3. Советот на Општина Охрид го задолжува штабот за заштита и спасување во предвидените превентивни активности и активности
да ги инкорпорира искуствата од сегашната и минатите природни катастрофи со цел да ја подобри ефикасноста на штабот како во делот на превенцијата, така и во делот на справување со слични состојби на територијата на Општина Охрид. Член 4. Ова одлука влегува во сила наредниот ден од денот на објавувањето во Службен гласник на Општина Охрид. Тоа е предлог текстот. Повелете, доколку смета некој дека треба да расправаме за предложениот текст. Повелете, градоначалник. Председателка на Советот на Општина Охрид, поштовани советници, поштовани присутни и драги медиуми, најпрво дозволите ми да искористам прилика да изразам длабоко сочувство до семејствата на настраданите во невремето кое го зафати Македонија пред се Скопскиот регион, односно неколку општини во Скопскиот регион. Навистина еден многу трагичен и жалосен момент во поновата македонска историја, претпоставувам дека и една од најголемите природни катастрофи која зафатиле Македонија после земјотресот во 1963 година. Ја поздравувам ова иницијатива на советничката група на коалицијата за свикување на ваква вонредна седница. Навистина, ние, како јас лично и службите во локалната самоуправа, уште со пристигнување на првите информации за невремето што се случуваше во Скопско, уште во текот на ноќта и во текот на утрото вчерашниот ден, имавме интензивни комуникации со градоначалникот на град Скопје околу можното инволвирање на Општина Охрид со помош за настраданите подрачја. Беше побарано од страна на град Скопје ангажирање на механизација, односно специфицирана механизација, која што во текот на раните утрински часови во вчерашниот ден беше потребна. За жал, после консултација со противпожарната служба на Општина Охрид, односно со единицата за противпожарна заштита, констатиравме дека специфицираната опрема која што во тој момент беше неопходна, зборувам за вчерашниот ден, Општина Охрид ја немаше на располагање, тоа беа противпожарни возила со вакуум пумпи и има потреба од цистерни за вода кои што одговорните во единицата ме обавестија дека таквите цистерни со кои располага Општина Охрид се во не би рекол во исправна состојба, меѓутоа не се во состојба да поминат толкаво расстојание од некаде 170 километри колку што е патот од Охрид до Скопје, бидејќи се работи за стари возила, едното е околу 35, другото околу 40 години старо, и не можевме да ги остапиме според препораките на стручните служби во оваа единица за располагање. Од друга страна, противпожарни возила со вакуум пумпи во овој момент Општина Охрид не располага, односно единицата не располага. Така да во првична комуникација која беа потребни вакви специфицирани, односно специализирани возила, ние не бевме во можност да, односно не располагаме со такви возила и не можевме да излеземе во пресрет на барањето на град Скопје. Во текот на денот ние имавме неколку пати координации со градоначалникот и со некои служби на град Скопје. Ние нудевме помош во човечки ресурси, за кои што ни кажа дека дополнително ќе видиме известени. Чекавме на нивно барање да ги упатиме нашите човечки ресурси, кои во тој период, значи, ги планиравме за праќање во Скопје. Сабајлето денес, значи утрото, се координиравме со кризниот штаб и со неколку координативни тела кои ги формираше владата на Република Македонија. И она што ние како
помош во овој момент го одредивме за настраданите подрачја, односно за овие координативни тела, тоа е помошта во стручни лица. Она што нив им требаше беа стручни кадри, пред се градежни инженери, хидроинженери и архитекти. Ние во овој момент одредивме 5 лица, значи 2 градежни инженери, 2 архитекти и 1 хидроинженер, кои ќе бидат на располагање на координативните тела и на кризниот штаб што го формира владата на Република Македонија, и се надевам дека ќе бидат од значајна помош за задачите на кои што ќе им бидат определени од овие координативни тела. Во текот на вчерашниот дел, по консултации со граѓани и со служби во локалната самоуправа и со советници, одлучив да се обратам до Советната комисија на Совет за доделување на еднократна парична помош, која што во износ од 300.000 денари, за која што се изразувам својата благодарност до комисијата за експресниот одговор и за одобрување на овие средства. И во исто време, заедно со координаторот на советничката група на опозицијата во овој совет, значи се договоривме да таа биде само првична помош, доколку, значи, во наредниот период се каже потреба за додатни средства и доколку, значи, тоа го дозволува буџетот на Општина Охрид, да издвоиме во наредниот период и дополнителни средства кои ќе бидат во помош на настраданите. Уште еднаш да се благодарам и на сите вас кои што денес одговоривте на повикот на председателот на Советот за организирање, односно за свикување на една ваква ургентна седница, и се надевам дека сите ние ќе допринесеме да на некој начин во рамките на нашите ингеренции и во рамките на нашите можности помогнеме на настраданите, и да ја покажеме уште еднаш нашата солидарност онака како што неколку пати до сега сме ја покажале за други региони во Република Македонија и во соседните земји, тогаш кога имале потреба од помош при вакви елементарни непогоди. Ви благодарам уште еднаш. Заќеве, молам. Благодарам. 22, толку сме присутни. Ви благодарам уште еднаш на сите, на вистина, за масовното присуство на денешната седница. Ја се надевам дека ќе немаме потреба да свикуваме вакви вонредни седници за вакви неубави поводи. И на крајот, од името на Советот на Општина Охрид, да изразам ја сочувство до семејствата на сите кои што изгубија животи во текот на денот пред вчерашниот. Ви благодарам уште еднаш. Ете, почитувани слушнавте, советниците едногласни подносно ова прашање, охриѓани никогаш посложно не реагирале. Овој пат, како што изјави градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски, одлучено е еднократна парична помош во вредност од 300.000 денари Општина Охрид да додели на поплавените подрачја во Република Македонија, со цел да се помогне онолку колку што може. И како што кажа градоначалникот, ова е само првична помош, а во согласно со буџетот на Општина Охрид ќе се издвојуваат средства нахрано. Ние во текот на дневников уште еднаш ќе вклучиме нашата новинарка која што е следеше седницата на Совета, Дијана Митевска, а претходно само да ви информираме дека регионалната телевизија од вас се вклучи во хуманитарната акција, изразувајќи срдечно сочувство до починатите, овозможувајќи грижа за нивните семејства и останатите поплавени жители на Скопје преку отворен штанд за донации. Сите хумани граѓани кои што се во можност да донираат храна или средства за хигиена, истите може да ги достават до
просториите на одва телевизија и денеска, доколку донирате по голема количина, а немате со што да ја транспортирате, можете само да пријавите на телефонскиот број 076-339-408 и ние ќе ја подигнеме. За информација, откако го отворивме штандот од вчера, охријани во голем број, покажа хуманоста на дело, донирајќи во нашите простории големи количини на вода, храна и средства за лична хигиена. Ве покануваме, сите вас, почитувани гледачи, да се вклучите во хуманитарната акција и да донирате колку што можете за да им помогнеме заедно на поплавените жители од Скопје. Дали веќе ја имаме Адријана, уште еднаш да ја вклучиме во вестите, вонредните вести во регионалната одва телевизија, уште една сублимирано за вонредната седница на Советот на Општина Охрид. Адријана, дали се слушаме? Да, Тања, се слушаме. Како што кажа, заврши седницата на Советот, озворината седница на Советот. 22 советници гласа за одлуката да се помогне на настраданото население во Скопје и во Тетово. Одлуката беше да се донираат околу 300.000 денари, еднократна помош, како што и кажа градоначалникот Никола Бакрачевски. Ова е само првичната помош на финансиски средства во иднина доколку е потребно. Општина Охрид во доменот на можностите, односно во доменот на финансиите кои што ги има буџетот, ќе се обиде да донира уште поголеми финансиски средства доколку тоа е потребно. Освен овие 5000 евра, Општина Охрид ќе пушти на терен 5 службени лица, меѓу кои градежни инженери и хидроинженери и уште едно службено лице кое што ќе работи на расчистување на теренот. Сите овие службени лица ќе бидат во најзагрозените реони во Скопје и заеднички ќе се потрудат да ги расчистат реоните и да им помогнат на населението на сите оние штети кои што ги допринесе невремето. Градоначалникот обрна внимание на една друга информација, многу спекулации имаше во јавноста изминативе денови, а тоа е дека Општина Охрид не се вклучила во помошта со набавка на возила за гаснење на пожар. Градоначалникот истакна дека тоа се случило да, но сепак поради недостигот на такви возила и дека Општина Охрид во доменот на своите можности секогаш е расположена за донирање на сите потребни средства кои што се необходни за поплавените граѓани на Скопје и на Тетово. Тања, дали имаш некое прашање, може би? Не, ти благодарам, Адријана, за ова обширно излагање. Уште еднаш ќе кажеме, вонредна седница на Советот на Општина Охрид, кога се советниците едногласни дека еднократна парична вредност, помошт во вредност од 300.000 денари издвои Општина Охрид за поплавените подрачја во Република Македонија. Со тоа се вклучи Општина Охрид во помошта, значи што току заврши вонредната седница на Совет, ние уште еднаш во текот на централниот дневник и во дневникот на регионалната одва телевизија ќе ви информираме за оваа вонредна седница на Советот на Општина Охрид. Јас само би кажала дека премалку добив информација и дека на телефонските броеви кои што постојано се отворени, до овој момент во Црвениот крст се издвоени и донирани парични средства во вредност од 5.300.000 денари. Да напомениме дека оваа сума е собрана за неполни 24 часа. Да се надеваме дека и во текот на денов и во следните денови хуманоста на македонците понатака ќе биде волкава голема мера како што беше и досега. Во вестите на одва само што информацијата дека Македонската академија на науките и уметностите соопшти дека и чествувањето на 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски, која што беше закажана за денеска, се одложува за утре, вторник, 9.8. Еве ги деталите. Според програмата во 12 часот во Црквата Света Софија во Охрид, каде ќе биде отворена изложба на копии на фрески насловена портретите на Свети Климент Охридски во ликовната уметност на Македонија и на соседните земји. Во 21 часот во Домот на културата Григор Прличев Охрид ќе се одржи свечена академија посветена на 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Македонската академија на науките и уметностите изрази длабоко жалење и сочувство до семејствата на настраданите во невремето во Скопскиот регион.
Почитувани, ова беа вонредните вести на регионалната телевизија О2. На крајот уште еднаш да повториме информацијата дека пронајдени се телата на уште 6 мина исчезнати лица. Ово официјално го соопшти Министерството за внатрешни работи. Лицата се идентификувани, но се уште не се соопштува нивниот идентитет. Поопширно за ова, но и за сите детали и информации кои што се случуваат во Скопје и скопските поплавени подрачја, ќе имате можност да проследите на регионалната О2 телевизија во првиот дневник во 16 часот и 30 минути. Пријатно.